Јас дневно на компјутерот поминувам 2-3 сата. Играм игри, седам на Фејсбук, гледам цртани филмови, филмови, слушам музика. Ваква пракса имаат сѐ повеќе деца. Дневно пред компјутерите или со телефоните во раце поминуваат по неколку часови. Резултат е оштетен вид на многу мала возраст. Доаѓаме до поразителни бројки. Ние практично имаме на секои 10 деца, отприлика, вака грубо, едно дете имаме проблем со видот, што, да кажеме, е поголем процент отколку во периодот кој ни беше пред појавата на, или во поголемата примена на IT технологијата. Голем процент од ова се должи на почестата употреба на компјутери. Ова го подигна алармот кај лекарите и инсистирањето родителите да поведат сметка што и како им дозволуваат на децата кога во прашање е техниката. Треба да се користи правилото на 3 пати 20, значи мониторот да биде на 20 инчи од нашите очи, тоа е 50 сантима, значи во наши мерни единици, да бидеме 20 минути пред монитор и потоа 20 секунди да направиме пауза со гледање преку прозор на далеку. На тој начин максимално ги одмараме очите и од активирањето на акомодацијата и од седењето на близина. Дечиња со очила во последните 5 години има за 20% повеќе отколку претходно. Сосема доволен податок нешто да се преземе подитно.